Дали и кога ќе биде формиран Универзитетот за национална одбрана, безбедност и мир Дамјан Груев е прашање кое се уште виси по денешната Собраниска комисија за образование, која расправа по предлог законот за основање на Универзитетот. И опозицијата и власта остануваат на предходно изнесените ставови. За опозицијата носење на овој закон е обид на власта да го оттргне вниманието од акцијата Титаник, а за власта пак создавањето на Универзитетот е оправдано и потребно, а за професорите што воедно се и пратеници во собранието би било чест да предаваат на нов универзитет. На пет дена до распуштањето на парламентот пратениците работат со полна пареа. Телевизија 21 дознава дека собранието ќе работи и утре во недела. На дневен ред на Комисијата за образование се измените на Законот за високо образование. Ова е 10-ти ден откако Собраниската комисија денонокино дебатира за формирањето на универзитетот. Денеска требаше да заседава и Комисијата за политички систем, на чиј дневен ред се предлог измените на Законот за извршување и на Законот за нотаријат. Седницата на оваа комисија е презакажана за утре на планет.